Талат не сака, Талат не сака, Талат одбива, Талат опструира, Талат не сака, Талат не сака, Талат одбива, Талат опструира, Талат не сака, Талат не сака. Талат. Талат. Море Талат. Гледам, многу си потресен од посетата на Украина. Велиш, си онемел пред геноцидот, а? Одлично бе, Талат. Само да те питам, исто беше онемет кога од твојата УЧК цртаа со ножеви по грбовите на мавровските работници, а? Онеме и тогаш? Дали онеме кога вработени цивили беа кренати во воздух со сехотелот во Челопек? Дали си онемет што Македонците иселени во војната 2001 никогаш не се вратија во своите домови? Дали онеме кога од Косово присилно се иселуваа Срби и во 80-тите години на минатиот век и во 1999 година, кога завршивте со бомбардирањето на Србија со вашето НАТО? По кои тоа аршини, Талат, едното ти е геноцид, а другото борба за човекови права? И што мајка бараше бе во Украина, а? Па требаше во Донбас и Луганск кај Русите да одиш ако си фер и ако си вистински борец за човекови права. Оти тие бараа отцепување од Украина, како што твојот народ на Косово бараше отцепување од Србија. По некоја логика треба да сочувствуваш со народот кој бара отцепување од некоја матична држава, а не со оние кои сакаат тоа отцепување да го спречат со убивање кое во Донбас и Луганск трае од 2014 година, кое со живот ја платија 14.000 Руси, убиени од украинските азовски бригади, полкови. Тоа не е геноцид за тебе? Само Сребреница и Буча ти се геноциди? Или она во тоа селото на Косово, Рачак, како се викаше, што потоа излезе дека е фингерај, колку да се започне со бомбардирањето на Србија? Или кога се убиваат Руси, или кога се шкрабаат Македонци со ножеви по грбови и чела, тоа не е злостор, така? Само она што мене ми одговара да го наречам злостор, е тоа е злостор. Многу американски е тоа, бе, Талат. А? До кога, бе, со селективна меморија вие борците за човекови права? Не се чаталете многу. Оти знаете како велат Црногорците? Никоме чоче ние горјела до зоре. Еден ден свеќата ќе се угаси. Ветерот во грб ќе почне да дува контра, Талат. Земете еве пример од Бугарите, најсвеж пример имате. Ене ги почнаа да му се чаталат на Путин и што добија? Путин им го секна гасот, а зимата ене кае, ќе дојде за некој месец, нели? Бугари, фраери, како без гас понатаму, бе, а? Ај сега прдете у цевките за да имате гас. Ако сакате, и ние Македонците ќе попрдиме во цевките, нели, како добри соседи и пријатели. Па зошто е оној договор за пријателство ако не за вакви моменти? Кога Путин ќе ви го секне гасот, да прдиме во гасоводот за вие да имате гас. Многу сте јаки, нели, Бугари? Имате јака улога во ЕУ. Главен полицаец на ЕУ кој дисциплинира непослушни народи што неќе да се пишат Бугари. Море, Бугари, до кога ќе ја правите истата грешка? Секогаш кога летате со паметот дека сте многу јаки, доаѓа лично кармата по вас. Или Путин, што му дојде исто. А пред него па ви дојде Сталин, ако добро се сеќавам. И Путин и Сталин, значи, ви дадоа по една воспитна. А гледам, пак ќе одите на баци рака кај Русите, како што отидовте кај Сталин кога ги паркираше тенковите на ваша граница во 1944 година. Тогаш цвилевте: „Аман, немој, камарат Сталин!“ Е, па сега пак ќе цвилите. Таква ви е кармата, бе, што да ви правам. Кој високо лета, ниско паѓа. И дај сите вие таму, атлантистите, овај, граѓаните, де, треба да сватите една работа, а тоа е многу важна работа за вашата иднина. Не можете со Владе, ниту еден од вас. Владе пред да почне да тепа се пресметал секој ваш потег. Затоа Владе ви игра симултанка. Вие сите, он сам. Ко Боби Фишер да игра шах со карамфили. Ве растура ко лего коцки, ве убива во поим. И требаше некој да ви покаже кај ви е местото, распрдени едни. Вие ли ќе го контролирате светот со вашите пореметени вредности и левичарски либерални идеологии? Не ќе мочи ове ночи. А додуша ни следната ноќ нема да може, а ни таа после неа нема да може. А допрва има да ви падне и мрак на очи. Владе! I love you! Je t'aime! Я тебя люблю! Абе, многу јако ги прцаш! Муа. Македонија кој вели дека сме број два во светот по корупција. Толку сме корумпирани што ни имаат корумпирано да го препуштиме првото место. Квази држава во која секој и сешто е на продажба јавно, транспарентно и никој ништо не му може на корумпираниот, затоа што оние што треба да го санкционираат, според словото на законот, се покорумпирани од него. Оној јавниот обвинител блада нешто на телевизија како демек работеле по закон, дрн дрнјариња, шие мугаџура, а од Марс се гледа дека секој ден постои некој корумпиран во обвинителството, судството, полицијата, царината или во политиката. Знаете како се гледа дека е некој корумпиран? Многу е лесна констатацијата, најлесна е на свет. Кога една работа нема логика, тогаш се работи за корупција. Човечка логика, мислам. Секаде во општеството каде што нема логика, таму има корупција. Едноставно е многу. Има логика штрајкот на даскалите да биде ставен во мирување и да не добијат ништо. Дали има ова логика? А? Нема. Е, па Јакимчо тоа го објасни, иако никој ништо не го разбра. Како што објасни онаа несреќа на Реџепи кога доброволно го киднапираа за да го средат новото парламентарно мнозинство. Иста работа. Немаше логика да се потпише на мнозинството и да го снема три дена. А потоа раскажуваше фантастични приказни како оние за Хари Потер, за ЕУ и за жена му. А приказната е една. Корупција, корумпирани битанги. Сега на тие корумпираните што раскажуваат приказни без логика ќе им вработат жени, швалерки, деца, ќе им дадат тендери и готово. Корупција, како што беше корупција со осудените за 27 април. Ги осудија 180 години за реално здружување во толпа и хулиганство, а го залепија сето тоа или го завиткаа во бландата на тероризам. И тој што отвори вратата, прославениот Крсто Муковски вратарот, го почастија со тендери. А ако не ја отвореше вратата? Ништо од тоа немаше да се случи. Така, немаше да има последици, историјата ќе беше малку поинаква. Вака, историјата се создаваше на база на предавство и корупција. Чиста логика. Ама не, кога логиката престанува, корупцијата владее. Според оваа логика, 300 спартанци кои во 480-та година пред нашата ера ги соприја илјадниците персијанци на Термопилите, не се валидни за таа приказна. Ко што Крсто не е валиден дека отвори врата што беше блиндирана и притоа во државата создаде трајни последици со векови. Исто ко спартанциве, нели? Ама спартанците испозагинаа до еден, а на Крсто влакно од глава не му фали, дури е полн како брод, како гусарски брод. Ама без логика на неговото место лежат други луѓе, вкупно 180 години затвор. Се е можно кога си корумпиран, луѓе мои. Тоа е, корупцијата е најгадниот криминал, а ја гледаме секој ден. Се е корумпирано и локално и глобално. Се корумпира со бенефиции, со тендери, со грантови, со ваучери, со вработувања. И тоа го прават највисоки институции. Се е корумпирано. Абе, на мочање не можеш да отидеш без корупција, а камоли на операција или на суд. Боже, пази, Боже, пази. Затоа се вика, не раскажувајте бајки кога ја објаснувате корупцијата, затоа што бајките немаат логика. Таму каде што владее логиката, владее и правото. Логично е ако си криминалец да лежиш затвор. Не е логично професорите да добијат тикви со расол, а некој познат да добие грант од 1.400.000 евра. За крастајци да сади. Крастајци криви. Ве молам, вака како што изгледа, нема надеж. Дури ти, Анџелина Џоли, ако ми дадеш, и пак нема надеж. Ние сме во клиничка корумпирана смрт. Се е корумпирано. Самата логика кажува дека некој издал 200 пасоши на криминалци, а судот дава огромни казни за влечење коса. Но за одземање живот казната е мала, затоа само да, ајде, пуштете си онака од срце, бе. Абе, терајте, бе. Обвинителите се глуви кога јавно се кажува дека парите од рекетирање ги зеле нивните политичари, наредбодавци, кои ги има на илјадници, ги има на фотографиите и документите, нели? Тоа е тоа. Народот ја препознаа корупцијата затоа што ја знае логиката. Правото може да го извртите, но човекот се раѓа со чувството за логика. Затоа логиката е најважниот чекор кон вистината. Талат не сака, Талат не сака, Талат одбива, Талат опструира, Талат не сака, Талат не сака, Талат одбива, Талат опструира, Талат не сака, Талат не сака.